Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој го објави јавниот повик за доставување на барања за користење на средства од Програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за оваа година. Предмет на овој оглас е доделување на финансиска поддршка за мерката 121, инвестиции за модернизација на земјоделските стопанства. Заинтересираните земјоделци може да достават барање за подигање на нови лозови овошни насади и медоносна флора, за што можат да користат средства до 2 милиона и 500 илјади денари. Во оваа мерка спаѓа и набавката на добиток од признати организации на одгледувачи на добиток од Република Македонија и од УВОЗ, набавка на високостелни педигрирани јунци, со исклучок на јуници од расата буша, како и набавка на педигрирани машки и женски приплодни грла овци, кози и свињи. Максималната вредност на прифатливите трошоци изнесува до 6 милиони и 500 илјади денари. Во мерката 121 од овој повик е предвидено и набавка на пчелни матици од регистрирано одгледувалиште. Максималната вредност на прифатливите трошоци изнесува 600 илјади денари. Право на користење на средствата имаат земјоделските стопанства запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. За мерката 121 финансиската поддршка се исплаќа по принцип на кофинансирање на завршени и исплатени инвестиции од страна на корисникот во висина од 50 на сто од вредноста на одобрените прифатливи трошоци за инвестиции. Крајниот рок на доставување на барањата за исплата е 30 септември оваа година.